Премиеру, како гледате на ова денеска што се случува овдека воопшто, бидејќи прв пат чинам и премиерот од Република Албанија да го придружува некој наш голем званичник во Охрид? Прво, мене ми е многу драго што сме овде во Пустец. Сме одлично пречекани од мештаните. Имавме можност да видиме еден перформанс на децата од седмо оделение. Има рецитат на песнички и на македонски јазик и на албански јазик. Тоа укажува дека нашиот македонски јазик се користи овде, децата го учат, заради тоа што навистина можевме да видиме песнички кои што ги слушаме и по нашите училишта. Се надевам дека ќе се негува мајчиниот јазик, секако почитувајќи ги законите на Албанија, но мене ми е драго што можеме денеска со премиерот Рама да бидеме овде присутни, да видиме училиштото, да ги видиме локалните самоуправи овде, да поразговараме за проблемите со кои што се соочуваат и секако да ја продолжиме врската со матичната земја на нашинците кои што живеат овде во Пустец.